Добро вечер. Ви благодарам што сте со нас. Ова се централните вести, ајде ги насловите. Скопје во сообраќаен колапс. Граѓаните масовно пеш или на велосипед. Сакам само ситуацијата да се реши што поскоро. Не, најголемиот товар да го имаат граѓаните. Ова не го оправдувам вака. Приватните превозници не одстапуваат. И си ја смета за нива која што може да ја копачи онака како што нези е кејф. Малолетник од Скопје се сочува со 8 години затвор за лажна дојава за бомба. Денеска закани во 6 училишта во Кавадарци. Станува за некаков домен кој што е регистриран надвор, односно во Соединетите Американски држави. Речи си едногласно. Весна Дамева избрана за председателка на Судскиот совет. Злото, наречено корупција, мора да се сузбие. Државата ќе плати дел од сметките на болниците и институциите. Дел од директорите ќе бидат сменети. Не трпам директори кои што не платиле струја. Убиство или самоубиство. Македонската инфлуенсерка Маја Јаневска пронајдена со прострелна рана по главата во Јужна Африка. Скопје точно 12 часа е во сообраќаен колапс. Нервозни возачи и очајни граѓани е сликата од главниот град денеска по блокадите на приватните превозници. На булеварот Илинденска, една од клучните сообраќајни артерии во Скопје, Михаела Димовска, ја вклучуваме во живо. Михаела, гледам дека се уште автобусите се позади тебе, не се тргнати. Дали може би има некаква најава дека ќе се тргнат автобусите, како што беше случајот, например, во петокот? Не, Борче, над 200 автобуси се паркирани, односно блокираат три локации низ градот Скопје, како што можеш да забележиш и ти гледачите тука на булеварот Илинденска од Зоолошката градина па се до градот Скопје. Се паркирани бројни автобуси, таква е ситуацијата, односно блокирани се уште две крстосници клучни во градот Скопје, односно кај Трговскиот центар Мавровка и кај Црвениот крст. Посе изгледа оваа блокада ќе проложи во текот на ноќта. Од Слобода превоз, односно Ленин Јовановски, кажа дека ваквите блокади ќе продолжат се додека не се изнајде решение и се додека не се седне на маса со надлежните од градот Скопје за да се најде решение на овој проблем, но од град Скопје ние побаравме став за тоа дали тие се подготвени да седнат на маса со скопските приватни превозници, но одговорот таму не добивме. Според информациите ќе биде најавена пресконференција, но таа не веројатно ќе се одржи во текот на утрешниот ден. Ленин Јовановски побара извинување од граѓаните, односно се извини за сообраќајниот хаос кој што настана во текот на денешниот ден и кој што се уште трае, побара разбирање и велат дека ова е единствениот начин за да ги вратат парите, односно да ги добијат парите кои им ги должи градот Скопје. Да го чуеме. Ја искажа својата непоколебливост да останат на улиците денонокно и понатаму се додека некој не превземе нешто и не го реши овој хаос. И не може граѓаните да се лутат и да бидат револтирани заради ваквото постапување, бидејќи загрозени се основните човекови права. Загрозено е правото на работа се од една личност која што заради лична суета сака да се докажува на граѓаните како некаков може би деспот или дека таа станала владетел на одредено царство или како што кажав, може би си ја смета за нива која што може да ја копачи онака како што нези е кејф. Михаела, а дали може би владата ќе се вклучи во изнаоѓање решение за надминување на овој проблем? Да, за ова беше прашан денеска на пресконференција премиерот Димитар Ковачевски, кој рече дека владата за сега нема да се вклучи во решавање на овој проблем. Решение, како што кажа, треба да си најдат градот Скопје и скопските приватни превозници. Тој прстот за овој сообраќаен хаос кој што се случува во Скопје го впери кон ВМРО ДПМН. Од ВМРО ДПМН пак ги обвинуваат власта дека целиот хаос настанува поради тајна коалиција на СДСМ, односно владата и Даниела Арсовска, градоначалничката на Скопје. Да ги чуеме. Хаосот што во овој период му се случува на градот Скопје
е само поради неспособността и бизнес интересите на ВМРО-ДПМН и на нивниот председател Христијан Мицковски. Во штабот на ВМРО-ДПМН, градоначалничката на Скопје, Даниела Арсовска, беше пречекана со трубачи, со песната Бела Чао. Таа беше облечена во бел капут. Цело ВМРО со зурли и тапани стоеше пред зградата и ја пречекаа свечено. На бината во пресцентарот на ВМРО-ДПМН, председателот на ВМРО-ДПМН во ново блузонче, со патент, заедно со цело раководство, ја пречекаа и кажаа дека го освоиле Скопје. Хаосот во Скопје е резултат на тајните средби на кои што Ковачевски и Јасовска се договарале за тендер за кој што нема попуст од 6 денари за литар, 900.000 евра годишно, токму пари колку што треба да се исплати долгот и да нема протест денеска. Суштината е следна. Тендерот за набавка на нафта е за набавка од 14.500.000 литри. Доколку би имало попуст од 6 денари, кој што бил практика во досегашните набавки на ЈСП, тоа се 1.400.000 евра заштеда. А таа сега ја нема. Оваа набавка е од компанија напратеник од власта. Така, Борче, како и секогаш, така и овој пат, товарот секогаш паѓа врз грбот на граѓаните. Дел од нив беа и револтирани поради сообраќајниот хаос кој што настана во градот. Тие не можеа да стигнат на посакуваните дестинации, да ги завршат своите обврски кои ги имаа во текот на денот, па и сега. Дел пак беа информирани за оно што се случува, односно за најавените блокади, па се избегна еден поголем колапс на градот Скопје. За тоа каква беше сликата во текот на денот, повеќе од прилогот на колегата Дејан Трајковски. На место на булеварите, метежот е на тротуарите. Скопје денес изгледа како пред 50 години. Автомобилите се редкост во градот поради блокадите на клучните точки на метрополата. На булеварот Гоце Делчев, кој е едно од најфреквентните улици во било кој дел од денот, сега речиси не можат да се забележат автомобили. Скопјан избра алтернатива, возат велосипеди или одат пеш, но за среќа времето ги послужи. Велат лесно е за оние кои се поблиску до центарот и таму им се обврските, но мака мачат оние граѓани кои што живеат надвор од централното подрачје и бараат разни начини да си завршат работа. Скопје е целосно блокирано, од Сабајле сум искочен, инаку приморен сум да користам тротинет, а требаше да бидам во автомобил. Ако ја живеам во центар, мене ми е лесно со велосипед, како алтернатива во случајов, али има луѓе што работат од Лисиче доаѓаат од Ѓорче. Дел од изнемоштените граѓани наместо со автобуси пеш оделе на лекарски термини, а попат, ако начекаат некоја клупа, седнуваат да воздивнат, па потоа да продолжат до дома. Блокирано е све. Има потреба да идеш. Еве, јас со бастонче бев до градска и се мачим. Така инаку со автобус ќе одевте? Со автобус ќе одев. Сега имам уште пешки. Рекорд денеска преполн. Граѓаните чекаат автобуса, дел од нив не се ни сигурни дека го чекаат на вистинското место. На помалку од 1 километар е познатата постојка Зелено пазарче, која денеска поради блокадата е празна. Сега мора да идам до МВР, таму да фатам автобус. На каде? За Железара. Не може да стигнат ученици во училиште, не може, што имаат мој термин. Ке пешачите? Та мора. Сакал нечела мора. Ваквата состојба предизвикува револт кај граѓаните. Велат војната која си ја имаат градот и приватниците да си ја решат на безболен начин. Оти вака ситуацијата се решава преку нивниот грб. Немам некое мислење, сакам само ситуацијата да се реши што поскоро. Треба на најбезболен начин да се реши, а не најголемиот товар да го имаат граѓаните. Ова не го оправдувам, вака, народот пати. Во целиот хаос се најдоа и златните славејчиња, кои сепак најдоа рута како да стигнат и да се радуваат на фестивалот кој се организира по 3 години. Во неколку наврати на терен се забележа и пропуштање на возило од брза помош, како и полиција.
Така и додека траеше овој прилог, пред малку тука на булеварот Илинденска помина возило од брзата помош, како што може да се забележи, една лента е слободна токму за овакви случаеви. Инаку проблемот според приватните скопските приватни превозници е тоа што според нив градот Скопје на нив им должи 1,5 милиони евра. Ние секако остануваме да следиме ситуацијата и навремено да ги информираме граѓаните за тоа што се случува. Студио. Михела Димовска во живо од булеварот Илинден во Скопје за ситуацијата со приватните превозници. Ти благодарам. Анонимните дојави за бомби излегоа од границите на Скопје. Дојави утринава пристигна на адреса на 6 основни средни училишта во Кавадарци. Во меѓувреме падна првата кривична пријава за дел од дојавите во Скопје. Се работи за малолетник кој бил инспириран од случувањата во средните училишта. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Малолетник од Скопје доби кривична пријава за сторено дело тероризам. Малолетникот инспириран од предходните објави за поставени лажни бомби во неколку средни училишта во Скопје, решил да испрати и тој заканувачка порака за поставена бомба. Тој на 4 ноември од неговиот персонален компјутер, пристапувајќи на интернет мрежата на еден телекомуникацијски оператор, креирал електронска адреса преку која напишал заканувачка порака за поставени експлозиви во 4 средни училишта. Секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика утврдила дека електронската адреса на пријавеното лице била креирана на 4.11. од IP адреса за која од страна на телекомуникацијскиот оператор се доставени податоци дека е собственик ДКЧ 43 годишна од Скопје, мајка на кривично пријавеното малолетно лице. По направениот претрес и одземениот телефон и компјутер, малолетникот во полиција во присуство на родител признал дека испраќал пораки и на кој начин. Малолетникот е приведен за сторено кривично дело тероризам. Тој што сериозно ќе се закани со извршување на делото од ставот терен на овој член, непосредно или посредно, со употреба на електронски средства или на друг начин, со намера за загрозување на животот и телото и создавање чувство на несигурност или страв кај граѓаните, ќе се казни со затвор најмалку 8 години. Инаку денеска нови дојави за бомби во 5 училишта во Кавадарци. Не станува збор дека има поставено експлозивна направа, меѓутоа истата таа вознемиреност која што ја споделувавме сите и за Скопје, секако дека и за таму. Според првичните сознанија кои што ги добивме, станува за некаков домен кој што е регистриран надвор, односно во Соединетите Американски држави, и тоа практично покажува за сериозноста во однос на ваквите хибридни напади. На 1 декември почнаа дојавите за бомби во основните училишта. Првата лажна дојава за поставен експлозив се случи на 26 октомври во неколку средни училишта во Скопје. Јужноафриканската полиција ја расветлува смртта на познатата македонска инфлуенсерка Маја Јанеска. Медиумите во земјата јавуваат дека Јанеска била пронајдена со прострелна рана во главата, што ги подгреа сомнежите дека може би станува збор за убиство. Анаторевска Мицевски со деталите. Убиство или самоубиство? Јужноафриканската полиција ги истражува околностите за смртта на познатата македонска инфлуенсерка Маја Мија Јаневска од Охрид, која што во петокот била пронајдена мртва во домот на нејзиното момче. Веста за трагичниот настан ја потврди Министерството за надворешни работи на Македонија преку надлежната амбасада во Кајро. Нашите представници се во постојана и непосредна комуникација со надлежните јужноафрикански власти, како и со роднините на починатата, како во делот на утврдување на деталите, така и околу организирањето на транспортот на посмртните останки на починатата во земјава, соопштија од МНР. Во детали околу трагичниот настан, јужноафриканскиот портал News24 објавува дека полицијата добила повик за пронајдено лице, кое наводно се самоубило во Басонија Естейт, и на лице место затекнале жена во спалната соба со прострелна рана во главата, а до нејзиното тело имало огнено оружје. Брзата помош само констатирала смрт, изјавил портпаролот на полицијата, подполковник Мавила Масондо.
Како што пишува порталот, според првичните сознанија на Афричката полиција, се работи за ненасилна смрт, иако семејството и блиски на сега починатата за News 24 изјавиле дека не веруваат дека таа би си го одзела животот. Јанеска во моментот на нејзината смрт била во врска со тајкунот Кајл Филипс, ко-директор на компанијата за цигари Карнилинкс на Адриано Мацоти. Порталот News 24, повикувајки се на свои извори, пишува дека Филипс на блиските им кажал дека во моментот на смртта на Јанеска бил во куќата и се упатил кон собата, каде што го затекнал безживотното тело. Роднина, кој сакал да остане анонимен за News 24, изјавил дека семејството е во апсолутен шок од катастрофалните вести, а еден од роднините им открил дека Маја понекогаш се плашела и за својот живот. Незиното момче имаше мажи кои работеа за него, а таа се плашеше и од нив. Срцето ни е скршено и сериозно не знаеме што да правиме, пишува порталот, кој повикувајки се на изјави од нејзината пријателка додава дека таа никогаш не помислувала на самоубиство и била полна со живот. Јаневска беше популярната македонска инфлуенсерка на Инстаграм со над 1,2 милиони следбеници, а неодамна беше во центарот на вниманието на јавноста, откако за време на посетата на Македонија објави фотографии со министерот за надворешни работи Бујар Османи и поранишниот министер за здравство Венко Филипче. Со 10 гласа за и само еден против, Весна Дамева избрана за нова председателка на Судскиот совет. Доаѓа на местото на Павлина Црвенковска, која минатиот вторник поднесе неоповиклива оставка. Порача дека нема место и втора шанса за корумпирани суди. Михајло Видимлиски ги има деталите. Борбата против корупцијата, унапредување на судиите и транспарентност и отчетност се топ три приоритети на новата председателка на Судскиот совет Весна Дамева. По професија е правник, кој целото работно искуство го стекнува како стручен соработник во Скопскиот кривичен суд, а член е на Советот од 2019-тата по предлог на председателот Пендаровски. Дамева е поранешен член на Правната комисија на СДСМ, но вели никогаш не била член на партијата, а на колегите од Судски совет им порача дека за две години ќе бидат горди со нејзиниот избор. Злото, наречено корупција, мора да се сузбие. И тука нема проскување. Оној судија кој ќе биде корумпиран врз основа на факти и докази утврдени, за него ќе биде широко отворена вратата за надвор за излез во судството. За корумпиран судија нема да има оправен испит, нема да има втора шанса. Нема да има поблага казна, едноставно ќе му биде речено не, ти не заслужуваш да бидеш судија. Загласаа 10 од членовите на Советот. Против беше единствено судијката од Струмица Лорета Георгиева, која бараше јавно да се гласа на што неколкумина од останатите членови се побунија. Во интерес на јавноста и посебно што бираме сепак председател на Судски совет на Република Северна Македонија, сметам дека е доблесно секој јавно сукревање на рака да го даде свој глас. А ништо не е спорно, тоа ако се сомневате вие, че гласаме и гласот за кого гласаме, не е ништо пешка или системски, но сега да наменуваме темпо нешто, значи имаме деловник и треба да работим врз основа на нашите правила. Од учество на седницата се изема судијата Зоран Герасимовски, кој само 5 дена откако беше избран за веде директор на Академијата за суди и јавни обвинители. Под притисок на јавноста поднесе оставка од функцијата, но останува член на управниот одбор на Академијата. На било каков начин да не допринесам за нарушување на угледот и интегритетот како на мојот, така и на целокупниот правосуден систем и на судскиот совет како тело. Весна Дамева доаѓа на местото на Павлина Црвенковска, која денеска не беше присутна, а минатата недела си поднесе неотповиклива оставка од функцијата, поради како што писмено наведе судската бизнис елита. Како нова председателка, Дамева најави дека ќе побара објаснување од Црвенковска. Од ВМРО ДПМН е велат дека партизацијата на судството не застанува и дека новоизбраната председателка Дамева била партиски активист и поранешен член на партиската комисија на СДСМ. Весна Дамева, денеска по изборот, мораше да ја правда фотографијата на која што таа е фотографирана со сета партиска комисија на СДС заедно со Зоран Заев. Скандалозно е нејзиното објаснување за истата, кога вели дека тоа што е сликана во партиски простории на СДС, со сите членови на партиската комисија на СДС, со Зоран Заев од СДС, дека тоа не давало впечаток за нејзината партиска припадност на СДС.
Борбата со корупцијата наредниот период е најкрупен проблем што останува да биде решен, вели премиерот Ковачевски, коментирајќи ги последните прозивки на меѓународниот фактор. Дел од експертите сметат дека за сузбивање на корупцијата неопходно е политиката да ги тргне рацете од судството. Андријана Лазов. Под членството во НАТО и преговорите со ЕУ, најкрупен проблем кој треба да се решава во идниот период е борбата со корупцијата, изјави премиерот Ковачевски, кој смета дека на ова прашање треба да се посвети цело општество, а не само извршната власт. Владата вели има обврска да обезбеди независно судство и обвинителство и да усогласува закони со европската регулатива. Според него извештаите се подобрени, но не прецизираше дали има конкретна стратегија и план како да се справи со корупцијата и со непотизмот во институциите. Во изминатите 10 месеци, мене не можевте да ме видите во ниту една улога да некого бранам, доколку се испоставеш за некој дека има одредени сомнежи за функционирањето на некој функционер, кој што е во надлежност на владата. Кога зборуваме за борба против корупција, јас не мислам само на корупција на високо ниво, туку на корупција на сите нивоа во општеството. Дека корупцијата е проблем и на пониско ниво, а не потекнува само од политиката, констатира и германската амбасадорка во земјава Анке Холштайн. Таа вели дека Европската Унија го бара тоа од нас, а напредокот зависи од брзината на реформите во Македонија. Тоа не се однесува само на политичарите, туку и на сите луѓе. Сите луѓе треба да сватат дека кога ќе отидат на доктор, дека не треба да стават некоја банкнота во мантилот на лекарот. Или пак наставничката треба да знае дека не треба да добие подарок за 8 март за ученикот, детето да има подобра оценка. За дел од експертите, корупцијата ќе обстојува на сите полиња се додека доминира политичкото влијание, особено во истражните органи. Адвокатот Звонко Давидович вели дека спас се само казните за селективните наредби и одлуки во правосудството, ако нема вработување по партиски клуч и непотизам. Сите случувања во судството покажува дека извршната власт е длабоко навлезена во судството. Владата прво, не само владата, некој воопшто извршната власт треба да ги тргне рацете од судството и да прекине со своите влијанија. Проблемот на Македонија со корупцијата деновиве го потенцираше и специјалниот представник за Западен Балкан Габриел Ескобар, како и американската амбасадорка во земјава Анджела Агелер. Беше најавено и дека САД ке воведа дополнителни чекори за да ги санкционираат корумпираните официјални лица од Балканот, но и да се тргнат од одговорните позиции. Бугарско Сдружение од Македонија поднело представка до Комисијата за антидискриминација против председателот на Македонски концепт Петар Богоевски поради неговите ставови на социјалните мрежи. Богоевски цени дека се работи за класична цензура од Бугарија. Кога утврди за што станува збор, за што сум изјавил, веќе доаѓа оној момент на смеење, а тоа е изјава, односно, Facebook статус кај што сум споделил историски документи, фототипни, оригинални. Статус каде сум предложил да славиме не 30 и некоја, току 70 и некоја година независна Македонија. И статус каде што сум ја бодрил Македонија во напреварот против Бугарија на градски стадион, зборувам за фудбалскиот напревар. Значи, добиваме цензура од Бугарија преку Комисија за дискриминација. Државата ќе ги покрие долговите за струја кај институциите кои што имаат објективни причини за такво нешто. Останатите ќе бидат повикани на одговорност, вели премиерот Ковачевски по информациите дека дузина институции се соочуваат да останат во мрак. Катерина Капковска со деталите. На премиерот Ковачевски не му е јасно како одредени државни институции со години не плаќале сметки за струја. Најави дека долговите ќе се покријат само за оние кои ќе докажат дека поради оправдани причини не ги плаќале фактурите. Пари неверојатно ќе има и за другите, но Ковачевски е дециден дека ќе се бара и одговорност. Ова следи од како Евана информираше од и повеќе институции, меѓу кои државните болници, судови, затвори, студентски домови и зоолошка, се пред исклучување од и сите заедно должат околу 40 милиони евра. Ако ние имаме енергетска криза во текот на две години, а некој не платил сметки три години, тогаш енергетската криза не влие.
Ја не трпам директори кои што не платиле струја и сметаат дека нивните институции не можат да останат без струја само затоа зашто се витални. И тука уште еднаш повторувам, не мислам овде доминантно на здравствените установи, бидејќи тие има и други објективни причини заради зголемени трошоци што не може да ги покрија трошоците за електрична енергија. Во меѓувреме, владата ја кроји новата цена на струјата која граѓаните треба да ја плаќаат од 1 јануари. Според министерот Бектеши, зголеменото ДДВ од 5 на 10% на сметките нема да влијае за оние домакинства кои трошат најмалку во границите до вториот блок. За граѓаните кои се во првиот и во вториот блок, што е мнозинство во нашата држава, за нив не очекуваме да има зголемување на цената на електрична енергија. Но не е во ред во време на криза одредени домакинства кои имаат повисоки приходи, кои може да ги платят сметките на електрична енергија, да имаат иста цена со тие граѓани кои имаат просечни приоди. Додека расте потрошувачката на електрична енергија, е само во трка да го зголеми производството. ТЕЦ Неготино проработе со првиот котел, но за третиот блок на рек Битола да се вклучи на мрежа, најверојатно ќе се почека повеќе од предвиденото. Надлежните информираа дека транспортот на трансформаторот тежок над 200 тони е заглавен на границата помеѓу Турција и Грција поради проблеми со инфраструктурата и можно е да биде вратен во Турција и испратен по воден пат. Од полноќ поевтинуваат бензините, одлучи регулаторната комисија за енергетика. Цената на Евросупер 95 се намалува за 1,5 денар, а за 1 денар на Евросупер 98. Согласно новата одлука, Евросупер 95 ќе се продава по цена од 83 денари за литар, Евросупер 98 по цена од 85,5 денари, а цената на дизелот останува 84,5 денари за литар. Половина од тестираните хоспитализирани пациенти во детската болница Козле биле позитивни на новиот синцицијален вирус, кој што периодов е присутен и во регионот и во Европа. Овој вирус може да даде посериозна клиничка слика кај новороденчињата и малите бебиња, но простор за паника нема, велат педиатрите. Сања Трајковска, Ставров. Половина од бебињата и помалите дечиња што изминатите недели лежале во детската болница Козле биле позитивни на респираторен синцицијален вирус, велат за Канал 5 од Институтот за белодробни заболувања кај деца. Иако бројката е голема, педиатрите смируваат. Место за паника нема. Доктор Ана Тасевска-Рајкович вели оти овој вирус е вообичаен за периодов и кај неголимиот број на дечиња што ќе се заразат поминува како настинка, но посериозен проблем може да настане кај новороденчиња и доинчиња. Особено децата кои што се предвремено родени, децата кои што биле хоспитализирани непосредно по раѓањето, кои што биле на механичка вентилација, тие се оние кои што имаат најголем ризик да развијат тешка клиничка слика од овој сега актуелен вирус. Симптомите се типично респираторни. Почнуваат како една обична настинка, со носна секреција, со кивање, со кашлање, фебрилност, покажена температура која што може да биде присутна, може и да ја нема. Сите пациенти кои биле досега потврдени се излекувани и добро реагирале на терапиите кои се симптоматски, вели доктор Тасевска-Рајкович. Сезонски вирус кој што го има секоја година, кој што е најчесто се ова во овој доцно зимски или во периодот на зимските месеци и во периодот на рана пролет. На најголем удар се најмалите пациенти, бидејќи тие знаат да развијат тешка клиничка слика, па да имаат потреба од кислород, но и таквите, морам да потенцирам, во нашата болница добро одговараат на терапијата која што ја даваме и сите се до сега успешно излекувани. Инаку во болницата Козле нема слободен кревет. Има околу 70 деца кои лежат тука, па и по две во едно кревеч. Најмалите пациенти на кои им е потребна хоспитализација сега се упатуваат на детската клиника. Педиатрите во специјалните болници апелираат да не се прескокнуваат матичните лекари, бидејќи преполни се и амбуланските одели. Над 150 до 200 деца се прегледуваат во текот на едно денонокие. Останете на Канал 5 со самовистина. Пријатна вечер.